почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во новото издание на емисијата Во тек. Се до 14 часот ќе се дружите заедно со мене. Јас сум Мартина Проковиќ Костовска. Ќе имаме можност денеска да проследиме една презентација и пресконференција. Во 11 часот ја очекуваме презентацијата всушност на анализата за одржување на пензискиот систем во Македонија во организација на Центар за економски анализи. Секој момент очекуваме да се вклучиме токму таму на оваа презентација. Инаку во меѓувреме, откако ќе заврши и секако додека очекуваме да се вклучиме на оваа презентација, темите на кои што ќе можете да зборувате во продолжение се поврзани и со пензискиот систем, односно одржлив ли е пензискиот систем во Македонија, и секако ќе отвориме една тема која што е всушност поврзана со здравството. Здравството пред колапс. Дали поради долго влекувањето на поставување министер страдаат пациентите? Токму се одлучивме за оваа тема затоа што досега многупати во оваа емисија Во тек и во останатите емисии на телевизија 24 кои што се од овој формат се зборува и се од вас да се подискутира на тема здравство, за сите оние проблематики и проблеми со кои што се соочува здравството. Што е она што првично би сакале да го видите и да биде решено од новиот министер за здравство? На што конкретно треба да се насочи? Кои се оние најголемите проблеми кои што здравството во Македонија ги има? Знаеме дека имаме недостаток на ликови по болниците. Исто така, многу од гледачите се пожалија дека до средина на месецот може да купуваат ликови кои што се всушност покриени од Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Секако и ред други проблематики кои што Министерството за здравство, односно здравствениот систем во Македонија ги има. А како што кажав, нешто подоцна ќе се вклучиме повторно на уште една пресконференција во 13 часот на конференцијата на специјалното јавно обвинителство. Затоа останете со телевизија 24, каде што во живо имате можност да проследите што ќе биде соопштено на оваа пресконференција. Значи, темите, како што реков, ќе можеме да ги погледнете и на вашите екрани. Здравството пред колапс, дали поради долговлекувањето на поставување министер страдаат пациентите? И темата друга која што ќе можете да говорите, одржлив ли е пензискиот систем во Македонија конкретно? Ние во секој момент, како што реков, очекуваме да се вклучиме на презентација на анализа за одржливост на пензискиот систем во Македонија во организација на Центар за економски анализи. Оттаму ќе видиме што конкретно ќе ни соопштат, што е поврзано секако со пензискиот систем на нашата република. Додека очекуваме да се вклучиме на презентацијата, дали имаме гледачна линија? Телефонските броеви можете да ги видите на вашите екрани и секако ве очекуваме да се јавите, да прокоментирате на никоја од темите кои што денеска ги поставивме во оваа емисија. Секако се е во цел на вас гледачите. Како што реков, и очекуваме секој момент да се уклучиме на презентацијата. Јас би сакала чисто само накратко да споменам за буџетот кој се планира за 2018-та за пензии. Проекциите всушност на Министерството за финансии покажува дека една третина од парите во државната каса следната година ќе бидат потрошени за исплата на пензии, социјална и детска заштита. Секако, вака проектираниот буџет ќе биде доволен за непречена исплата на пензиите, за нивно зголемување два пати следната година, но не и за покривање на дефицитот на пијом. Министерството за финансии не дава конкретни политики, очекува дупката делумно да се намали со растот на платите и новите вработувања. Како што реков, една од третина од парите во државната каса следната година ќе бидат потрошени за исплата на пензии, социјална и детска заштита. Само исплата на пензии во 2018 година од буџетот ќе се издвојат 880 милиони евра, што е за 34 милиони евра повеќе во однос на годинава. Одржлив ли е пензискиот систем во Македонија? Кои се вашите очекувања, кои се вашите размислувања кога станува збор за пензискиот фонд и за пензискиот систем воопшто во Македонија? Што се однесува до дефицитот на пијом, тој стандардно ќе се покрие од буџетот со цел непречен исплат
исплата на пензи, за делумно покривање на дефицитот покрај очекуваниот раст на вработиноста и платите дополнително ќе влијат изголемувањето на минималната плата, зголемувањето на максималната основица за плаќање на предонеси, како и фактот дека 10% од акцизата одат за пиво. Го имаме првиот гледач на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине, во програмата. Сјата на Савскиот бител од пензионер. Драго ми е, повелете. Вака ви кажам, многу сум луд. Сите телевизии почнавте да, не знам под чие влијание, да поведувате негативна кампања против пензионскиот фонд, устари против пензионерите, затоа се осеќам загрозен. Добро. Вака ви кажам се, моето видување, зошто не пари во пензионскиот фонд. Зошто јас, кога работев, ми фалат во стаж 4 години. Тоа се 48 пензии, 48 пати газдите платиле помалце за мене. Познавам, ево, во близин имам продавачка, која не може да оди во пензија, затоа што 25 години стаж, само 12 години се платени, 13 не. И никој газдите нити ги казнил, нити им ги собрал парите. И ден денес се вработени работници на црно, им се платја пензијско и социјално и здравствено осигурување на минималната плата, а не на таа плата што ја примат, пошто и мене ми се случило да примам плата над 30.000 денари, ама кога зедов извод од пензијскиот фонд предавам во пензија, гледам дека на 10.050 денари се плаќале придонеси. Така. Господине, јас тука ќе морам да ве прекинам затоа што се вклучуваме на презентацијата, како што реков, јавете се веднаш по завршувањето на оваа презентација на анализа за одржливост на пензијскиот систем во Македонија. Презентација на истражување. Презентација на одредени пресметки, одредени аспекти, испровоцирани од потребата за по-јасно, по-транспарентно повикување на јавноста, обштата јавност и стручната јавност за предизвиците. Не би рекол проблемите во првиот пензиски столб, бидејќи ќе објаснам зошто не ги гледам како проблеми, туку повеќе како предизвици. Значи, има одредени предизвици кои што како фактори влијат на пензискиот столб прв, онака како што е тој поставен. Цел број 1, зошто оваа дебата, ние ја организираме, бидејќи ние укажувавме на одредени предизвици како Центар за економски анализи уште во 2011 година, со слична анализа. Откако проблемите, предизвиците за првиот пензиски столб почна да имаат се поголема фрикција и кога почна да се зборува веќе за проблеми со создавање од пензискиот прв столб кон структурата на јавните финанси, тогаш веќе почна малку повеќе да се дига гласноста од стручната јавност и со одредени препораки за тоа што треба да се направи. Излегоа и меѓународните финански институции и нормално, бидејќи тие не ги знаат во детали приликите во Република Македонија, онака како што предлагаат за сите држави, се фатија за најосновното. А најосновното за пензиските системи е демографијата, старосната структура на населението. И понесени од она дека во ОЕЦД земите старосната структура на населението е она кој што е најголем фактор, кој што влијае на одржливоста на пензиските системи, нормално дека препораките горе-доле им се движат некаде во таа насока. Предизвиците. Оно што во Република Македонија е предизвик, е што Република Македонија долг временски период, уште во бившиот систем, е средно развиена земја. Значи, видите, економистите зборуваат за нешто што се нарекува заглавеност во замката на средно развиена земја. Овде не станува збор за конвергирање кон побогатите. Туку станува збор за тоа дека ние се наоѓаме најверојатно во состојба кога не можеме да им конкурираме на послабо развиените. Зошто? Затоа што ние веќе го достигнавме дното на најниски плати. И ние веќе таму повеќе не можеме да чепкаме, за да растеме побргу од посиромашните од нас. Тие секогаш ќе растат побрзо од нас.
но пак платите просечни имаат големо влијание на надоместоците кои што, со кои што се финансира првиот пензиски столб. Втор проблем, ние како средно развиена земја, кој што подолг временски период сме средно развиена земја, има повеќе парадигми политичките елити кои што се убедуваат да ни извлечат од тоа, но од аспект на оние побогатите со што ние можеме да конкурираме, ние имаме дезинвестирање подолг временски период од осмостојувањето на. Значи, ово на што значи капитал човечки и цврста инфраструктура, ние имаме комплетна амортизација, колоквијално кажу. И во цврстата инфраструктура, која што секој дневно ја доживуваме, по патиштата, училиштата, здравството, но имаме и амортизација на човечкиот капитал. Оние обиди кои што се обидуваше минатата власт, а еден министер за образование од предходната влада укаже дека тие се обидувале со високото образование да го упросечнат по универзитети. Поголема катастрофа од таква изјава, иако и тоа им биле политиките, не постои за една држава. Видете, излегоа и рангирања по ПИЗА, кои што јасно укажуваат дека во Република Македонија има голема ерозија во она што значи човечки капитал, кој што треба да конкурира на поразвиените држави. Тоа е контекстот на првиот столб на пензиски систем. Зошто? Затоа што вие немате конкурентност за да може да креирате работни места. Обидот на предходната политичка елита со ценовни политики да влијаат на привлекување на странски директни инвестиции не вроди со плод. Затоа што имавме економски раст кој што е придвижуван од субвенционирање, од државна интервенција, силна регулација на пазари и креирање на јас на она што значи уредување на законската регулатива према доминантните играчи на пазарот и према недостатоците на пазарот и она што значи уредување на пазарите. Пример, рецидивото тоа кое? Ние заглавивме во замката на зборување на проблемите на пазарна работна сила, не како за пазарна работна сила, туку активни мерки за вработување веќе 12 години. Активните мерки за вработување не смеат да бидат подолг временски период практикувани, бидејќи тогаш стануваат цел, затоа што стануваат цел сама за себе. И во такви услови, во таква економија, заглавувате во замката на средно развиена држава, не сте конкурентни. Тоест, не сме конкурентни ниту со по-сиромашните држави, затоа што, како што реков, платите веќе го достигнат дното. Тоа е амбиентот за пензискиот систем, прв столб. Втор проблем за ова, што сакам да го кажам, е дека просечната јазот помеѓу просечна плата и просечна пензија расте. Ако тој јаз расте, а ако даноците кои што се прибираат се 80% од потрошувачка, во даден временски период, а и сега, пензионерите стануваат ранлива категорија. Значи, видите се, ние имаме ранлива категорија кои што се вработени, пример, самохраните, имате ранлива категорија пензионери, па тогаш ние ќе станеме нација на ранлива категорија. Ранлива нација. Ова е контекстот. Ние сакаме во тој контекст да се движиме, а деталите, одредени пресметки, одредени симулации, колку и тие да излегуваат, колку и тие да се рудиментни, се битни, за да можеме индикативно да оцениме кои се оние политики кои што би можеле да бидат кои што се најеластични во смисла на тоа да дават најдобри резултати за некој краток временски период за оно што значи предизвици за првиот пензиски столб. Форматот на работа предлагам да биде излагање да имаат Ивана Велковска од Центар за економски анализи,
потоа професор Мирољуб Шукаров од Универзитетот Југоисточна Европа, и потоа би сакал да ги слушнеме, сакаме да ги слушнеме вашите мислења, сугести, препораки, коментари за оваа исклучително важна тема за Република Македонија. Ивана Пови. Јас работев на анализата на влијанието на демографските фактори врз одржливоста на пензискиот систем, како и на ефектите, симулација на ефектите од раст на вработеноста врз одржливоста на првиот пензиски столб. Прво, на кратко, околу структурата на пензискиот систем во Македонија. Тој како автономен пензиски систем постои од 93-та година и се заснова на принципот на меѓугенерацијска солидарност или pay-as-you-go principle, што значи дека приходите од придонесите, уплатени од страна на актуелните осигуреници, се користат директно за обезбедување на трошоците за пензии на актуелните пензионери. Како таков, системот веќе подолг временски период се соочува со потешкоти. Пред се, после осамостојувањето на Македонија, за време на транзициониот период, знаеме дека има пад на производството, на вработеноста, на платите. И сето тоа негативно влијае на пензискиот систем и е лош старт за пензискиот систем. Сака уште при крајот на 93-та година имаме, се започнува со реформи. Овие реформи подразбираат сет на рестриктивни мерки, како зголемување на стапката за придонеси за пензиско и инвалидско осигурување од 18 на 20%, како и зголемување на старосната граница за пензионирање од 60 и 55 години на 63 и 60 години. Ваквите мерки во тоа време дале позитивни ефекти за пензискиот систем на краток рок, тоа значи дека приходите и расходите на фондот биле во подобар баланс, се намалил бројот на нови пензионери и се намалила потребата од дополнителни буџетски трансфери. Меѓутоа, на долг рок, решението за одржливост се виде во постепена приватизација на пензискиот систем. Така, во 2006 година, покрај првиот пензиски столб, се воведува и вториот пензиски столб на задолжително капитално финансирано пензиско и инвалидско осигурување, додека во 2008 година се воведува третиот пензиски столб на доброволно капитално финансирано пензиско и инвалидско осигурување. А во вториот пензиски столб, иначе да напоменам, дека се префрлат 6% од уплатените придонеси од првиот пензиски столб. Од неодамна, како што кажа Маријан, Меѓународниот монетарен фонд даде препорака за Македонија во насока на подобрување на одржливоста на пензискиот систем, дека треба да се зголеми старосната граница за пензионирање. Иако една таква мерка е секогаш непопуларна и верувам дека тоа е еден од мотивите зашто владините представници ја одбија таа мерка набргу во нивните изјави во јавноста, постои и економска причина зашто е одбиена. Посебно кога ќе се зема во предвид колку е висок процентот на невработеност меѓу младите лица во Македонија, секако дека тој процент нема лесно да го намалиме, доколку на пазарот на трудот работните позиции и понатаму и подолг временски период се заземени од постарите работници, така да кажам. Многу важни фактори при анализа на одржливоста на пензискиот систем се секако демографските фактори. Во последните 10 години во Македонија бројот на новороденчиња, стагнира, не знам тоа да го користам. Бројот на новороденчиња стагнира додека бројот на починати лица расте. Поради тоа, природниот прираст во последните 10 години се намалил во дури 36%. Во однос на животниот век во Македонија, како што можете тука да видите... Не го менја тук. Се мора... Се извинувам. А зошто сега се помотекна? Се извинувам. Добро, ќе одиме без... Зошто не го напреш како да го врати како PowerPoint презентација? Аха. Он треба да биде. Да, графиконите се важни. Хвала му. Еве. Добро, како што кажав, можете да видите од графиконот дека во последните 10 години е големен просечниот животен век во Македонија за 1,6 години, но во споредба со останатите земји од регионот и со развиените земји, животниот век во Македонија е на најниско ниво, што од аспект на одржливост на пензискиот систем може би не е толку лоша вест. Во однос на
Старосната... Да, ма јас ода не го гледам. Добро. Во однос на процентното население над 65 години, како процент од вкупното население, исто така можете да видите дека Македонија, заедно со Албанија, во споредба со земјите од регионот и развиените земји, има најнизок процент на старо население. Согласно овие податоци може да се каже дека неповолните демографски тенденции во Македонија не се главниот предизвик за пензискиот систем, односно Македонија не се соочува со посериозно старење на населението. Не треба да стравуваме од некој зголемен наплив на пензионери во иднина и дека тоа ќе ја дестабилизира ситуацијата на фондот. Не се гледа ништо. Боже, да продолжам без графикони? Да, продолжи. Во популацијата по градови во Македонија навистина се намалува во градови како Битола, Прилеп и посебно во Охрид. Меѓутоа во поголемите градови како Скопје, Тетово, Куманово бројот на население во Македонија расте. Во однос на структурата на население во Македонија, 12% од населението е старо население и тој процент се зголемил до само 1,8% во последните 10 години. Младото население под 15 години изнесува 17%, додека населението од 65, од 15 до 65 години изнесува 71%. Друг многу важен индикатор за одржливоста на пензискиот систем е индикаторот на зависност. Тој е односот на бројот на населението под 15 и над 65 години во однос на бројот на население од 15 до 65 години. Или работоспособното население, затоа и се нарекува индикаторот на зависност. Не можете да видите за жал од графиконот. Поликувај се на страницата. Не можете да видите за жал на графиконот, меѓутоа на 12-та страница ќе видите дека речиси плавата линија речиси права, што значи дека имаме стагнација на овој индикатор во последните 10 години и тоа е повторно во насока на она што веќе го кажав, дека не се соочуваме со посериозен проблем на старење на населението. Бројот на пензионери во 47 година во Македонија бил околу 500. Тој број се зголемил за дури 300 пати во 90-те години. Во 2010 година изнесува 241.221 пензионер, додека во 2017 година изнесува 519.168 пензионери. Добро е што паралелно со растот на пензионерите, жал ми е што не можете да видите на графиконот, но можете да видите на страна 13, дека бројот на осигуреници расте уште повеќе од бројот на пензионери. И тоа е позитивно. Иако после осамостојувањето на Македонија во првите 20 години, се до 2003 година, бројот на осигуреници се намалува поради фактори кои што веќе ги објаснив, за да во 2003 година имаме најмал број на осигуреници или 321.105 осигуреници, но од тогаш па наваму бројот постојано расте. Така да во 2017 година имаме 570.169 осигуреници. Аналогно на тоа, индикаторот на подршка, што е всушност односот меѓу бројот на осигуреници и бројот на пензионери, има најниска вредност во 2003 година. Тоа изнесува 1,3. Тоа значи дека 1,3 осигуреници плаќале придонеси за покривање на трошоците за пензии на еден пензионер. Пардон. Во 91 година, за споредба, имаме само имам вредност од 3, што значи дека тројца осигуреници плаќале придонеси за подршка на еден пензионер. Денеска тој број 1,2, значи речи си 1,9, речи си 2, што се уште не е на нивото од 91 година, меѓутоа овој растечки тренд од 2003 се до денеска е секако многу позитивен.
Друг важен индикатор при анализирање на одржливоста на пензискиот систем е процентот на просечна месечна пензија во однос на просечната месечна нето плата. Не можете да видите од графиконот, но некаде на страна 14 можете да видите дека овој индикатор се намалил во последните 10 години, што е позитивно, затоа што пониските вредности на овој графикон значат дека нивото на платите е доволно високо во однос на пензиите за да ги покрие трошоците за пензии полесно. Но од 2010, кога износот на индикаторот е најнизок и најповолен, изнесува 47,9, до денес имаме раст од 11%. Тој раст се должи пред се на растот на пензиите, кои не секогаш ја рефлектираат реалната ситуација во економијата од една страна, од друга страна недоволниот раст на платите во Македонија. Пензиите, како дел од вкупните трошоци, изнесуваат 78% од вкупните трошоци на ПИОМ. Тие во последните 10 години пораснале за 90%. И тоа, како што кажав, се должи и на растот на пензиите, и на растот на бројот на пензионери. Но од приходната страна пак имаме пад на бројот на износот на приходите од придонеси како процент од вкупните приходи на ПИОМ. Тоа секако е неповолна тенденција и поради тоа се јавуваат се поголеми дефицити во фондот кои треба да се финансираат од буџетски трансфери. Така во 2006 година буџетските трансфери учествувале со 29% од вкупните приходи во ПИОМ, додека во 2016 43%. Значи, имаме ситуација кога бројот на осигуреници расте, а приходите од придонеси, како процент од вкупните приходи во фондот, се намалуваат. Тоа секако е и поради намалувањето на стапката на придонеси според закон во изминатиот период, но многу повеќе се должи на фактот дека најголем процент од населението во Македонија има многу ниски плати. Иако вработеността расте, иако просечната плата расте, тоа не ја рефлектира реалната ситуација на вработените во Македонија. Тоа е така затоа што во Македонија има висока доходовна нееднаквост и растот на просечната плата не секогаш значи подобрување на состојбата на сите, туку може да е одраз на растот на примањата на само неколку проценти на најбогатите групи на граѓани. Посебно е ова проблем кога ќе се земе во предвид дека според закон постои највисока основица за уплата на придонеси или плафон од 12 месечни плати, што до пред некоја година беше само 6 месечни плати. Добро, ние правевме симулација, тој графикон ќе можете да го видите на последните страници. Симулација од ефектите на растот... Страна 19, фала Маријан. Овој графикон можете да видите дека представува две сценарија. Значи, мериме ефекти од раст на вработеност врз одржливоста на првиот пензиски столб. Во првото сценарио, растот на вработеноста е дупло поголем од она што е просечна стапка на раст на вработеност во последните 5 години. Предпоставка. Да, ова е предпоставка симулација. И доколку сите други услови останат исти, на овој начин тековните дефицити се повеќе би се намалувале секоја година, за да во 2022 година, односно 5 години од сега, повеќе немаме тековен дефицит, туку тековен суфицит и немаме потреба од буџетски трансфери. Секако ова е хипотетичка ситуација и подразбира да растеме дупло, вработеноста да расте дупло и сите други услови да останат исти. Тоа значи и трошоците за пензии да не се зголемуваат од една страна, не се зема во предвид растот на пензионерите, но не се зема ни во предвид растот на платите. Во второто сценарио можете да видите дека тековниот дефицит би се преполовил за 5 години доколку ние продолжиме да растеме со истата стапка на раст на вработеност како во претходните 5 години. Повторно доколку сите други услови останат исти. Значи, фокусот треба да биде во насока на креирање на поволен амбиент за нови работни места и тоа не само во нископлатените индустрии, туку и во оние индустрии со висока додадена вредност кои генерираат поквалитетни работни места и повисоки плати. Исто така, треба да се разгледа можноста
да се укине највисоката основица и да се замрзне стапката на 18% наместо низино намалување кое е предвидено со закон од јули 2018 година на 17,5%. Пала, тоа би било се. Се извинувам за техничките проблеми, тоа малку може би не одврати од темата. Да, малку само ќе дозволите минута две за да можеме технички да се способиме за втората презентација на професорот. Да поти падам. Професора, може би таму ќе сакате вие да седнете, Ивана, сакаш ти овде да дојдеш? Се. Има уште, јас ке ги подалам, Маријан. Дај ги навесно, ќе ги проследе на нас. Каде е сега? Да, функционира. Не, каде е ова? Како? Каде е ова, што е флешче? Тоа. Може да почне. Мотивот за оваа работа или за оваа анализа која што јас ја направив е, речам, малку апокалиптичното сценарио што го даде пред извесно време меѓународниот монетарен фонд. Имено тогаш беше кажано дека 30-та година првиот столб на пензиското осигурување пион ќе крахира. Нема да биде одржлив, односно дека дури ќе креира толкави дефицити во буџетот кои сега се некада се покриваат со околу 500 милиона евра годишно. Но 30-та година, значи на долг рок, пензискиот фонд ќе абсорбира некаде околу 30% од буџетот на Македонија и ќе достигне дефицитот околу 9% од бруто домашниот производ. Ова навистина е апокалиптично сценарио и нема некој кој што е добронамерен да не почне да размислува за тоа дали е ова вистина пред се, со оглед на тоа што ја зафаќа најранливата категорија граѓани, како што и спомна Маријан, луѓе кои што се во позна возраст, кои што не можат да одат на доквалификација, преквалификација или да го направат првиот чекор, да отворат бизнис и не знам што. Токму затоа и треба навистина да му посветиме прилично внимание на овој проблем и да видиме дали е тоа така пред се. Тоа беше мотивот да јас започнам да ја правам таа анализа со податоците кои што стојат на располагање, кои што се објавувани и во Светска банка, и во Пензискиот фонд, во нивите извештаи годишни и во сите оние анализи кои што беа правени од реформите од 2006 година па до денес. Треба да знаеме дека Пензискиот фонд, ајде да го споредиме со едно буре, кое што истовремено се полни и се празни. Прашањето дали ќе обстои е дали приливите или тоа што дотекува во бурето се барем еднакви на оно што истекува. Сепак не е баш толку едноставна оваа анализа. Кога се слушна дека има проблем на одржливоста на пензискиот фонд, многумина добронамерни, стручни, аналитичари се обидува да дадат, па има и едно видување тука и од Ивана, некакви размислувања за тоа како да пензискиот фонд биде одржлив. Едно од тие е зголемување на старосната граница од денешните 64-62 на 67. Напоменувам дека ние веќе имаме 67 доброволно можност да секој од нас искаже спремност да
да го продолжи својот работен век за уште 3 години до 67 годишна возраст и таа може да се користат само оние кои што имаат највисоки плати, највисоки примај и кои што имаат работни задачи кои што не се толку тешки, например, не се на 9 спрат зимно време во на скилиња и така на. Второто е да се зголеми придонесот за пензиско осигурување. Тој оваа година требаше и да се намали од сегашните 18 на 17,5. Меѓутоа, предлогот беше од 18 сегашни да отиде на 20. И да видиме што ќе се случи. Третото беше заговарање на промена на политиката према ослободувањата во ТИРС, во оние слободните индустријски зони. Наше размислување таму има неутрално влијание, бидејќи тие луѓе кои што се вработуваат во слободните зони, тие припаѓаат на вториот пензиски фонд. Има некакво мало влијание во одстраната на приливот, значи ке буџетот, бидејќи буџетот мора да ги надомести, а буџетот и така ги надоместува. Затоа што огромен дел од буџетот влегува во го алиментира пензискиот фонд. И последното е дали е можно со некакви мерки, владини и вакви, такви, онакви, се едно, да се провоцира, да се стимулира поголем раст. Овие четири, односно ТИРС го тргам настрана, овие три елементи се елементи кои што ќе бидат предмет на одредени симулации, кои што ги правев на долг рок. Да видиме дали е тоа, тоа. Меѓутоа, ви кажам дека ова не е баш така лесна работа и мора за да се добие какви такви резултати, мора да се прават премногу предпоставки. Значи да се тргнува, да се квантифицира, да се видат кои се тие екзогени варијабли, ендогени варијабли, кои влијаат на другите, кои трпат влијание на самите себе. И прво, предпоставка е 2006 година, јас ги немав тие податоци, затоа морав да правам предпоставки. 2006 година земав дека просечното, во тој момент, просечниот пензиски стаж на осигурениците во тоа време е 15 години. Или тие имале по 44-45, што одговара на просечното време за пензионирање од 33-33,5 години, кои што го дават како податок пензискиот фонд. Тоа значи дека денес, по денешен аспект, 2017 година, и последниот пензионер, после 10-11 години, ќе помине, ќе стане корисник на пензија. Тоа е првиот, или и двете предпоставки. Третата предпоставка е дека, Ивана убаво кажа, просечно трајање или очекуваниот животен век. Нашите, значи, се зголемува просечно трајање на животот, меѓутоа и во наредниот период ќе се зголемува. Тоа е резултат на здравството, на подобрување здравството, полесниот начин на живот, значи многу фактори се, тоа не е поврзано со само со економијата. И ние можеме да очекуваме, бидејќи оваа анализа е долгорочна, дека и понатаму ќе се качува. Еве да кажеме, на Швајцарија имаше 82-3 години очекувано трајање на живот. Јапонија 85-6 Јапонија. Но добро, значи големи се распоните од македонски, иако ние мислиме дека ова добро, бидејќи се качува во меѓувреме. Во анализата е земено дека ќе продолжи да се качува. Просечното прилагодување на пензиите продолжува со иста динамика како досега. Не 5% како што се декларира, досега просечното зголемување на пензиите е 3%. Е, во оваа анализа прифаќаме дека продолжува по 3% се зголемуваат. Пензиите продолжува да бидат околу 79% од вкупните расходи на пензискиот фонд. Пензискиот фонд имено покрај пензии исплатува и здравствен придонес за пензионерите, се испратува и 6% за вториот столб, а се разбира се финансира и стручната служба на пензискиот фонд, на ПИО, имаат они капитални одредени расходи и така натаму. Значи, некаде околу 79% се задржува трендот на, иако ова ќе паѓа, очекувано е да паѓа, како што ќе опаѓа бројот на пензионери, така помалку ќе биде, барем, придонесу за здравствено осигурување. Понатаму, просечната плата на осигурениците продолжува да расте со истиот досегашен тренд 2% годишно. Тоа се предпоставки. И понатаму продолжува. Седмо, просечниот
Просечниот совод на сплата пензија се предпоставува, иако ќе се менува, но ние предпоставуваме во моделот дека ќе се задржи на денешно просечно ниво, некаде од 59 до 61%. Бруто домашниот производ го задржуваме да расте со 2,7%, иако за во симулацијата за 2017 година е преземена стапката на прогноза на Народна банка од 0,5%, а не од 1,6%, како што предвидува Министерството за финансии, од едноставна причина што пореален е овој на Народната банка. Тоа беше дел од презентацијата на анализата за одржливост на пензискиот систем во Македонија во Организација на Центарот за економски анализи. Ние моравме да прекинеме затоа што ете имаме уште малку време до завршување на овој прв дел од емисијата во ТЕК и би сакале за ова време да го слушнеме и вашето мислење кога станува збор за пензискиот систем, колку всушност во Македонија одржлив пензискиот систем, од сето она што успеавте да го слушнете од оваа презентација, кое е вашето конкретно мислење. Исто така, ете, на екраните можете да го погледнете имейлот на емисијата во tek@24vesti.mk и на овој имейл можете да ни праќате теми, односно предлози за одредени теми за кои што би сакале да зборувате, теми кои што ќе сакате да ги обработиме и да ни спраќате видеа и слики од вашите мобилни телефони, кои што исто така би сакале да бидат објавени, видеа и слики кои што покажуваат одредена проблематика. Како што реков, друга тема на која што денеска исто така ќе имате можност да зборувате се до самиот крај, здравството пред колапс, дали поради одолговлекувањето на поставување министер страдат пациентите. Имаме гледач на линија, добар ден. Добар ден, пак Димче Атанасовски, обитол, пензионер. Извинете што прескаве, прекинавме. Да, прекинавте. Да се доискажам. Е, лака ќе почнам од податок што имам. Тој го е земен од Завод за статистика. Го искажа и Маријан Ѓорчев, поранешниот пратеник на ВМРО. Лака, во 1951 година. Добро. Еден пензионер имало 12 вработени. На еден во 2011 година, значи 60 години потоа, на еден пензионер 1,7 вработен. Значи, ако кога сега би имале 12 вработени еден пензионер, секој вработен треба да одвои за една пензија од 12.000 денари по 1.000 денари. Што е многу возможно. А сега со 1,7, устари во 2011, секој вработен би требало да одвои по 7.000 денари за една пензија. Да. Тоа е премногу. И затоа не може да се одржи овој систем ваков. Друго, работата на ги слушав внимателно овој Шукаров, Маријан и не знам, жената како се викаше. Добри анализи имат направено, меѓутоа не зедоа предвид дека има доста работа на црно. И никој околу тоа, и лично сум присуствувал на увид на инспектори во фирми, прегледуваат фирми кај што е се во ред, меѓутоа нека поминат, му реков во една прилика на инспекторот, инспекторе, поминете по кафичите во Битола, во центарот, поминете по бутиците и да видите колку од нив се пријавени. Да. Тие што не се, за тие што не се пријавени, никој не плаќа придонеси. Плюс, она го напомнав и преска, примав плата и над 30.000 денари, меѓутоа, кога видов после во табелата од ПИО, дека ми било плаќено придонеси на 10.000 денари. Значи, треба се плаќа придонеси на целата плата и на прекувремените сати дури. Така, да. А ако не сакат газите, тоа што наместо литера тој да работа прекувремено, тоа што нека вработат уште и ќе се зголеми вработеността и ќе може со помали придонеси да се покрие пензискиот фонд. Да. Таму презентерката каже една грешка, веројатно, во 2017 година, сега ви има 519.000 пензионери, што не е точно. Има некаде околу 30.000 пензионери. Добре. Не може во 2010 имало 241.000, а во 2017 519.000. Веројатно сгреши. Да. Уште една да ви кажам, ве молам, стрпете се уште една. Да, ве слушам. Една емисија минатата година беше на хрватската телевизија, кај што учествува вака слично стручни лица во анализи за пензиите,
е викаво во Европа се покажа како неефикасно зголемувањето на старостната граница на 67 години. Да. Тоа всушност го кажа изгра... и сега предмалку на оваа анализа, кога да. Всушност се зголемија границата во 90-те години, дека на краток рок се виделе само резултат. Да, ама и на 70 години на направ, джаби ќе биде кога не платят придонеси газдите, па платят на минимално кога работуваат на црно, кога не се полни буџетот затоа што се тргува со роба на црно, се продава и така натаму и така натаму. И уште една на Ал Джазира телевизија беше сообщение во тој момент, нината година, еден ден потоа од кога грефа на Хрватската, дека во Полска видо дека нема ефект тоа и ја намалиле границата на 62 години, а Полска е членка на Европската Унија. Само не каже 62 години дали за мажи, за жени или за сите, истото важи. Да. Но СФРЕ мажите одаја во пензија на 60 години, а жените на 55. Како тогаш имаше пари за пензијскиот фонд, ама сите платја, немаше вработување на црно. Се плаќаше, придонеси се плаќаја на целата плата, а не на 8.000 или на 10.000 на минималната. Плюс, она во ТИРС зоните, државата им го плаќа на вработените пензиското и здравственото осигурување, ама на минималната плата, а не на платата што ја земам. Е, па од каде пари? За пензиското фонд. Затоа велам на овој начин, како што се наплаќаат даноци, придонеси и така натаму, и 70 години да зголема старосната граница, пак ќе нема пари. Така. И треба да се стимулира вработување. Да. Вработувањето се зголеми, а не пензионерите да работат. Не можеш ти од те пензионери на мои години да бидам ефикасен во работата колко е млад. Да. Од 30 години ше ќе биди. Да не прамуват, нека не заговарат и старосни граници. Тие што тоа го заговарат, нека работат на скелиња, на згради, на 40 метра висина, на 40 степени. Така. Да, ви благодарам, господине, за вашето јавување. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Повелете во програма сте, повелете. Добар ден. Во програма сте, господине, повелете. Многу кратко ќе ви кажам. Овие луѓе, да не кажам зборот, да не кажам, не е се глупости, али вака, така, не видно. Многу просто ќе ви кажам од две реченици. Цела Македонија работи за 200.000 администрација што взимаат плата од 30.000 па до 60.000. Тоа е проблемот во Македонија. Не е проблем ни у црно, ни у бело, ни у вака, ни така. Него цела Македонија работи за Скопје и за администрација 200.000 луѓе. Тоа е целиот проблем. Добро. Ви благодарам. Ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме повторна гледачна линија? Добар ден. Ало? Повелете. Ало? Повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Јавува по Сумица. Повелете, господине. Ете, видите вака. Ова е старосна пензија. Нашите млади бегат по старство. Капиталот, вишкот на вредността, што ја стварат нашите млади во Германија, во Англија, во Белгија, во ЕСАД и така натаму, го оплодува капиталот таму. А овде, во Македонија, остануват старци. Добро. Старците не носат вишок на вредността. Значи, старците не се тие кои се физичка сила меѓу другито, меѓу другите елементи на процесот на производство. Стока, работна сила, производство. Добро. Продажба на производството, пари, капитал, оплоден капитал. Зборот ми беше. Сега во Македонија, знаем од предходната власт, има, не знам колку, некои карикира со 2000 вработени, кои земат плата не работат ништо, некои што 3000 и не знам. Сега ја ќе ви кажам личен пример. Ајде. Работам во Сумас од Струмица 38,5 години. Бев и директор на подвижничка белатица во Струмица. Кога дојде ова моето старо, сегашното помаро,
ги, сите добри кадри ги уништи и ги избрка од работа. Господине, намалете го тоа на телевизорот. Сепа, без една и пол година без работа. Судот ме врати во 2014 година. Од 2015 година почва поново да работа. До 12, овај кажи го, на 12 август ова година вас се смени, дојде друг директор во Шумарство, со Струмица, во Струмица зборувам. Добро. Од другата власт. Сега, ова исто така настапува. Честите луѓе, работите луѓе, не дава ми ништо да работам, а сега ме оценил со задоволителен. Добро. Да. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Тука сме на самиот крај од овој прв дел на емисијата Во тек. Во продолжение во 12 часот ќе направиме една кратка пауза за вестите. Веднаш потоа се враќаме назад во студиото, каде што продолжуваме со тоа да ги слушнеме вашите коментари на овие две теми. Како што реков, во 13 часот се вклучуваме на пресконференцијата на специјалното јавно обвинителство. Останете со нас.